Инаку, составот на извршниот комитет е следен. Генерален секретар е, нов генерален секретар практично, е пратеникот Драган Ковачки. За членови на извршниот комитет на партијата се избрани следниве: Александар Николовски, кој што е моментално потпретседател на владата и министер за транспорт, Владо Мисајловски, кој што во моментот ја извршува функцијата министер за одбрана, Гордана Димитриевска Кочовска, која што во моментот е министер за финансии, Тимчо Муцунски, кој што во моментот е министер за надворешни работи и надворешна трговија, потоа Никола Мицевски, кој што е моментално координатор на пратеничката група и согласно статутот по функција е дел и од извршниот комитет на партијата, Луке Галевски, кој што е дел од кабинетот на владата и шеф на Центарот за комуникации и при владата и во ВМРО-ДПМНЕ. Потоа потпретседателот на Македонското собрание Антонио Милошовски, потоа пратеничката и заменик координатор на пратеничката група Дафина Стојановска, потоа пратеничката Рашела Мизрахи, националниот координатор за демографија Владко Ѓорчев, градоначалникот на Охрид Кирил Пецаков, потоа Марија Андоновска, која што е директор во Институтот за јавно здравје, пратеничката и заменик координатор на пратеничката група Ели Панова, генералниот секретар на владата Игор Јанушев, портпаролот на владата Марија Митева, Благоја Ташеминов, кој што е дел од мојот владин кабинет и претседател на кадровската комисија на ВМРО-ДПМНЕ, градоначалникот на град Скопје Орце Георгиевски, градоначалникот на Маврово Ростуше Онер Јакуповски, пратеничката Драгана Бојковска, директорот на 8 септември Синиша Стојановски, министерот за дигитална трансформација Стефан Андоновски, носителот на листа на последните локални избори во град Битола, инаку професор на Техничкиот факултет во Битола и член на Советот во општина Битола Филип Поповски, и директорот на Царина, тоа е Бобан Николовски. На овие ќе им се приклучат според статут и функција новите претседатели на Унијата на жени, Унијата на млади сили и Унијата на ветерани. За организационен секретар е избран Ивица Томовски, досегашен и иден директор на Централниот штаб, а за шеф на мојот кабинет продолжува и шеф на мојот владин кабинет, односно Владимир Неловски, кој што продолжува да биде и шеф на кабинет во рамките на ВМРО-ДПМНЕ.